Бе, договори смо се и мора он да касни, мора. А кажа му, у толку и па га нема, нема га никако. Ало? Ало? Е, па ајде бе, куде си, нели се договори смо по некое пиво, еве чекам те. Нема шанса, брат. Зашто бе, што ти е? Па нели ме чуеш бе, цел сам закукан бе, душу немам. Па не е тоа страшно бе, па ја беше за нигде пред некој ден. Па добро, што направи ти? Зема и ваља го жено едно 3 сата у кревет. 3 сата смо се ваљале. За два дена, како нов сам бија. Мора и ти тоа да пробаш. Да пробам? Да, да, обавезно да пробаш. Ќе видиш, боле ќе ти биде. Па добро, чим викаш. Ајде. Ајде, видиме се. Чао. Ајде, ајде. Болан. Е, па ајде. Ајде. На здравје. На здравје, здравје да имаш. Не е пиво, ама јака е. Уф. Јака. Тебе Господ здравје да ти даде. Глеј, два дена и стварно како нов, а? Не, на тебе Господ да ти даде здравје. Да ти кажам, направи како што ми кажа. Стварно, за два дена како нов. Е, па знае сам ја. А све ли направи како што ти кажа? Проба ли? Баш како што ми кажа, такој проба. Абе, зема го жено ти. 3 сата сам го ваљаја. Сек сам како нов. Како? Како нов, како нов. Камера! Иде! Тон! Иде! Може! Органска трпеза, по кој знае кој пут. А, не иде тој и не може. На мене тие органски трпезе су ми некако без везе. Абе, што има без везе у органски трпезе? Там има и мезе. Да, има мезе, има, ама има и гужва. Многу луѓи, можда ме дира некој. Е, да, там се збира луѓи како на мет, ама там има и ред. Мет? Па ако има мет, тага и јас имам ред. Абе, гледај, врати тој руку у џеп и остави леп. Море, врати ги две и остави све. Идемо од почеток. Ај, тргни се ти. Органска лажица. Грешка. Органска трпеза. По кој знае кој пут. Дојдете и вие на Органска трпеза и Агромак 2022 по пети пат на 30 септември на Спортско-рекреативниот комплекс во Куманово од 9 часот. Ќе има се и сешто и за секого по нешто. Органска трпеза и Агромак од 30 септември до 2 октомври. Само у наше Куманово. Смирува, релаксира и помага за мирен сон. Повеќе магнезиум, значи помалку стрес, замор и депресија. Визијана МГ 290. Премиум грижа за вашето тело. Тебе како да ти се спие малку, Ставре, а? Малку. Око не сам склопија, бре. Многу ми се спие, немалку, бе, Стојка. Не можу по цел ноќ да спијам. Па што работиш ноќе, бе, Ставре, мачке ли дереш? Кучиња да не те маам ноќе. Не знам, бе, Стојко, што работу, ама осеќам се како ѓаволи да ме онодив цел ноќ. Не можу, бре, сън не ме ваќа. Сън. А што не пробаш ти, Ставре, овце да броиш, на пример? Ќе почнеш од еден, док да изброиш до 100, обавезно заспиваш, ама гарант, слушај ме. О, бе, Стојко, бре, па стара финта е тоа, што мислиш ти, не сам броја овце? Броју ја, ама не можу да изброју до 100. Броју, броју до пет и заспију. Ама до 5 сабајле. И овце не ми ги спомнуј, молим те, нервирам се. Па добро бе, Ставре, оно има и други техники тие за заспивање, бе. Питалице, на пример. Ќе си поставиш прашање, ќе си одговориш. Па ќе си поставиш прашање после некое време, па ќе си одговориш. И такој неколку пута заспиваш, бе, слушај ме. О, бре, баце Стојко, и тоа сам пробаја, питалице. Поставу си ја прашање. И не могу да го одговору. И одма се изнервирам и ококору очи. Не, не можу, бре. Сн не ме фаќа. А овце? А бре, кажа ти, овце не ми ги спомнуј више, не можу со очи да ги гледам. Бија сам ја овчар 5 години. Не ми спомнуј овце, да ги не видам. Абе, Ставре, има пара у овце, бе, зашто си оставија, бе? Ја знам, овчари се пазарив два пат у годину. Од Ѓурѓевден до Митровден летња сезона и после обратно, од Митровден до Ѓурѓевден зимска сезона. Како комити исто. Исто. Па беше ја со страјка од Долно Мало, погаѓа се, зима беше баш, и он ме праша, вика: „Ставре, ќе останеш ли до Ѓурѓевден?“ Ја рече: „Ја ќе останам, а ви ни еден да не останете.“ И? И остана без работа. Овце не спомнуј, лошо ми е од нив. Бре, овој одма почна да крчи, бре. Чекај, ја ќе пробам финту едно. Ух, бре, баце Стојко. Да не дремнаја? Малку. Малку, ама да видиш, бре, ете, не можу, не можу, а малку дремна, одма некој славејче. Такој, мајку ми го чул, како да шмрца нешто, плачеше ли жена, не мога, бре, да виду, некое говедо залете се удри у тараб. О, Боже, викам ти, имам проблем со спање, ич не можу да заспи. Ух. Бре, овој како на дугме да е, бре, мајку. Па ја ќе пробам друго финту, бе. Куче маче, куче маче. Куче маче, куче маче. Меу, меу. Ау, ау, ау. Чи бе? Виде ли, бре, баце Стојко? Па значи ти си бил у право, бре. Ја како мачке да деру цел ноќ и кучиња да се даву со ним, бре, такој ми изгледа. Само дремна, еден шараф толики извадим од памет. Сн било, фала Богу. О, баце Стојко, ја не можу да ти кажам право више. Ајде да си идеш ти, ја да дремнам, сако ли? А, или, знаеш што? Ако не ти седи туј, ја килу ќе си дремну со, а? Е, па ако. А, и, слушај, пополот малце со овие дрва, еј, мои су. Па а сили су да го гасули? Па, ако сакаш, може и да не го гасиш, не е толку проблем. Ух, ај ќе видам, че. Ух. Мајка пишуе писмо на зикрен во затвор. И знае се дека тамо, нели, проверува се и пошта, да се види кој што, како, за што, да ги улегнем на трак. Можда на тие некои. И га читав тие тамо, што су чувари писмо, вика: „Мили сине“, вика. „Многу ни е жал за тебе“, вика. „Многу ни е тешко без тебе“, вика. Е, вика, Лојзе, дојде време да се копа, вика, нема кој да га скопе Лојзе, вика. Компири требаше да насадимо. Нема кој да ги насади компири. Још нешто пише, писмо тамо. Затвори овие, спакуе, прати му га, прочита га син и пишуе он. Мамо и тато, значи, немој ни под разно да га копате Лојзе. Ако случајно ве види некој и ако најдев у Лојзе тој што мислу дека ќе га најдев. Не дека ја овде ќе останам још 20 години, него ништо не е чудно и ви да дојдете, па да легате у суседни ќелии до мене. Нормално, овие. Прочитав, после некое време пишуе па син на мајку и на татка. А дојдева ли полицајци да га ископав Лојзе? Толку ја одовек мога да помогну. А за компири снајдите си се, нека ви ги насади некој друг. Зоки. Зоки. Да, професоре? Зоки. Ајде, Зоки, кад си ти искочи веќе на табло, конечно и ти да одговараш за нешто. Зоки, Зоки, ти ќе ми кажеш на мене, кој е главен град на Австралија, Зоки? Па, не знам, професоре. Ајде, ајде, Зоки. Токио? Токио? Леле, Зоки, појма ти немаш. Зоки, ти уопште не га поштуеш мој предмет. Да. Зоки, ти мора малку повише да обратиш пажњу на географија. Ја морам да обратам повише пажњу? Да, Зоки. Добро. А, професоре, кажите ми, ви знаете ли Столе кој е? Столе? Не, зашто би знаел? Не знам кој е Столе, зашто, Зоки? Е, затоа што треба ви да обратите малце повише пажњу на женови. Зоки, па ти си безобразен, Зоки. Зоки, ти си срам за овој клас. Зоки, бре, ја кад сам бил ко тебе, све сам знаел. Македонски, математику, историја, географија, све, Зоки, што ти туј набројув? Ја на твои години сам знаел све. Е, знале сте све, затоа што ви сте имале саглам професори. А ми, што да кажемо? Зоки. Намќор, намрштен, контраш, абе за све да си имало некој црн коментар. Ни на живо се смее, ни на мртво плаче. Обично свекрве ги сматрав за намќори, они се додуше и такви, ама не према сви, него само према снашке. Све што ќе направи синче е добро и исправно, а снашка е друга прича, глотна, без домаќе васпитање, без осет. Таа иста снашка га тера синче да кречи, да пере теписи, иде на пазар и се враќа од работу одма дома. Право дома! Извините. Исто тој га работи и зетче, ама њега га тера кере, а тоа е сасвим у реду. Свекрве и бабе, мајке на жене, го трчи мртву трку за звање намќор. Порано беше актуелно питање: „Погоди ли ти се снашка?“ Сега е у моду прашање: „Погоди ли ти се свекрва, баба?“ Не, намќор. На Јанане, бре, и глупоќа и скупоќа. И џабе они ги мрзнев тие цене. Што кад ќе морав да ги одмрзнев, оно пас веќе се скомбоса и поквари. Е, и тек тага ќе биде за сви ов туго мамо мори. Добро, само ја, тату, ќе си га тражу да се пожалу. Ама оно џабе, још сега га слушам како вика: „Досе, синко, не е гориво толку скупо, колку што ви си немате службени кола.“ Па не е, бе, тате, не е. Мислу си, оно, 100 стапа по туѓ грб ништо не се. Тате, бре, ретки су тие што возив службени авта, а имав си приватну секретарку. Што да правимо ми други, што ни на жене не смо ги први и само службено ни се обраќав, а? Собирамо ги ситни паре, како од манастир да смо ги крале. Па на крај још и се појави некој да ти потражи на заем. А поштени будала су браќа. Па и ја такој. Е, и поштени наиван. Да не кажу и глуп и будала. Даде на заем паре на еднога да прави пластична операција. И сега не може да га најду да си ги земе. Не знам, бре, како изгледа. А он сам не се јави. Па не е он будала, не, а још помалку глуп како мене. А 100 пута, бре, тате ми е кажае: „Досе, не помагај на људи. Тој што се дави, има за што се дави. Пази и тебе да не те повлече. Не пружај лако руку. Људи су такви. Куче, да га храниш три дена, ќе те памти три године. А човека три године да га храниш, ќе те забрави за три дена.“ Ама, па си мислу, бре, мајку му, ако не се помагамо, ете, како ќе опстанемо, а? А мене па сак ми треба помош. Да викам ја брза помош? Ама што они док дојде касно ќе биде, до тага и жена ќе дознае. Изгледа нема ми спас. Хеј, хеј! Ставре, бре! Што ти е, бутур, та си се разлупаја, Стој Матиче? О, лупам, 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 баце Стојко, врие ми, еј, врие ми. Ха-ха, како ќе ти врие крв на тебе, па ти не си више млад, бе. Не ми врие крв, бре, па ти. Врие ми од сви. Како мислиш од сви? И од мене ли? Не, бре, од тебе. Од сабајле. Еден дојде туја, намажан цел, налицкано дело му дело, анкету правиле некој, бре, и поставља ми прашање коју кабловску користу и колку сам задоволен. Па добро, де. Ти што му кажа? Е, што да му кажу? Користу кабловску, користу од комшу и многу сам задоволен. Многу. А, бре, не пројдева 10 ли 15 минута, ете ти га комшо таму. Намотате кабел околу руку, ја. Носи га и вика: „Комшо, ти кад користиш толку години кабловску од мене, па можеш нешто и да платиш.“ И зима, издигна га на земју. А, бре, врие ми, та Боже. А добро, ти никад ли не си платија? Види га. Зашто, бре, да плаќам, маце Стојко, кад не е моја кабловска, туку његова? Е, а он се љути. Ама ако некага ќе дојде он да потражи па од мене секиру за цепење дрва, како што тражи прошли 10 години. Е, так ќе га видам. Так. А он на тебе за секиру плаќаја ли ти е? Не, бре, баце Стојко, како ќе ми плаќа, комшија е, мене ми незгодно за тој да му зимам паре. А зимаја сам му, зимаја сам му по еден кубик дрва годишњо. Секој година, 10 години, колку му давам. За услугу? Да. Ама он па се љути, вика, и тоа биле паре. Вика му: „Комшо, ај ќути тамо, немој да земуваш секиру, па кад ќе те опалу, ќе те попару тага.“ Море, врие ми, баце Стојко, многу ми врие. Абе, мало гајле, комшо. Е, мало гајле што викаш за комшо, мало гајле, имам си ја и други проблеми. Тачно. Деца, бре, баце Стојко, ич не слуша. Ич. Па нели су твои деца у Скопје, бе, Ставре? Па што дека су у Скопје? Боле да су туја. Дојдев, бре, еден пат у месец, а напунив торбе како за два месеца. И не слушав, ич не слушав. Ја прошли пат ги викам: „Дај, бре, задржите овој свињу да го заколјемо на комшу док не е туја.“ Њим ги стра и не ќаш. А, не слушаве, сак нека лапав тие саламетине купечки по Скопје. Е, така, од њима па. Од њим ми врие повише него од града, ти кажам. А женичка баре слуша ли те? Види, бе, баце Стојко, која жена слуша мужа, бре, па ти што си такав наиван и интересен? О, Боже, жена да слуша. Ич, бре, не слуша. Знаеш што решила сак? Да ме прати у дом сака. У дом? У какав дом? У студентски. Још да ме запише на факултет. У старачки дом, бре, баце Стојко. У какав дом? У какав дом праќав луѓе на овие години? У старачки. Ајде, бегај тамо. Врие ми, врие. Па сак, па и од тебе да ми врие. Ајде. Ке иду ја, е, ајде. Иди. Чича зима, Други светски рат. Германци нападав од артилерију, бомбе фрчив на сви стране, пушкомитраљези, митраљези, партизани, фатиле едну ричку и бранив се, а немав муницију, при крај, помоќ не доваѓа. Некако криев се, пукнев на пут, па се скриев и вика командир на Рамчето, вика: „Слушај, Рамче, ми мора да се повлечемо малце назад, да идемо по помоќ и да донесемо муницију. Ти, вика, мора да останеш да га сачуваш положај.“ „Како, бре, друже, командире, ја сам да чувам положај?“ „Па кој, како знаеш и умеш. Еве ти еден шинел ќе ти дадемо, да не смрзнеш, и три бомбе може да ти оставимо, па ти види како ќеш.“ „Како, бре, со еден шинел и три бомбе?“ „Не знам, снаваѓај се.“ „Слушај, друже командире, добро, ќе се снаваѓам, ако веќе ме остављате самога, немојте еден шинел и три бомбе. Дајте ми три шинела и едну бомбу.“ Како бе, Рамче, со едну бомбу бе, па полош е овој бе, не можеш. Не, не, само три шинела и едну бомбу. Добро, командир, остави му тој. Отидев помош да викав, земев муниција, нема ги, нема ги, чак јутре попладне доаѓав. Примакнуев се до положај, не се слуша ништо, нема пуцање, нема ништо. Још се приближуев, доаѓав до положај, гледав ги, сви Немци вржани, тресев се ова кој. А Рамче седи и вика: „Ајмо, господа Немци, да видимо. Погаѓајте, ајде, што чекате, под кој шинел е бомба?“ А? Добар дан. Добар дан. Ајде, вози само побрзо до општина. О, па ти си бе зградоначалник. Па да, бе, јас сум. Па што такој мој авто, има и други авта? Има и други авта, ама само твое е такси. А знаеш ли зашто е такој? Е, зашто е такој? Зашто многу давачке, остави со сви, ќе оставуваш малку и ја. Куде да возам? До општину, касно на работу, а службено ми е на поправку, нешто се поквари. Службено и ново и веќе на поправку. Браво, бе, па ви сте шампиони, еј, живи све. Добро, ај ќе возам, ама под еден услов. Абе, глеј, сак не чекаме, само ти си таксиста, па још услови ќе ми постави. Абе, или услов, или пешки. Ама услов, молим лепо, стигнеш лепо. Е, добро, и кој е тај услов? Тој маску што го носиш, од уста да го ставиш на очи. Само тој. Абе, гледај, што ми работи. Абе, не чекаме сак. Ај само побрзо, вози, молим те, ајде. Молим лепо. Ајде, зградоначалниче, стигна смо, молим лепо. Стигна смо? Да. Па многу брзо бе овој. Е, па, тоа е. Па, по кој улица вози ти? Началник си, бе. И тој да ти кажу, па да земеш да ги раскопаш и тие улице, па и ја да оставу работа. Ајде, бе, бегај тамо на работа. 100 денара. Изволте. Фала лепо. Молим лепо. И поздрави по дома, е. Еј, и ја ќе поздравам, зградоначалник. Ајде. А? И викаш овдека ќе биде, а? Па куде, бре, сак нема ништо. Е, па нема сак бе, Ставре, ама замисли кај ќе почне. Замисли, на едну страну штанд, на другу страну штанд, у среде тезга. Луѓи, свугде, свугде, ври од луѓи. Трактори, понегде. Едење, едење, колку ти душа сака. Можеш да пробаш од све по нешто, а да не платиш ништо. Е, сак ако сакаш дома да носиш, тоа е друго. Замисли. Не можу да замислам. Не иде. Док не дојду јас с мои очи да видам, ништо не можу да замислам и не верују ништо. Е, па дојди. Дојдете и вие на Органска трпеза и Агромак 2022 по пети пат на 30 септември на Спортско-рекреативниот комплекс во Куманово од 9 часот. Ќе има се и сешто и за секого по нешто. Органска трпеза и Агромак од 30 септември до 2 октомври. Само у наше Куманово. Смирува, релаксира и помага за мирен сон. Повеќе магнезиум, значи помалку стрес, замор и депресија. Визијана МГ 290. Премиум грижа за вашето тело. И добро, што има ново по дома, што си толку тужен? Е, многу ново има по дома. Охо, ама и многу ми е тешко. Сам сум. Онај моја отиде куде њојни на гости и кажа ќе седела тамо еден месец. Е, па добро де, жена кажала ќе седи еден месец, ќе пројдете еден месец, па ќе си се врати дома, што си толку тужен? Па како бе, ако ме види дека не сам тужен или, не дај Боже, чуе од некого дека сам биен можда и радосен, тој ќе се врати одма, не за еден месец. Ова кој бој? Тужен, ама барем одморен. А од што одморен? Како од што? Од њојно зборење. Па добро, што од њојно зборење? Она многу ли збори? Па не збори само она, сви збори. Па, не збори само она. Ама само она, кад ќе се изназбори све и ја почну нешто да збору, вика: „Аха, не може такој. А, ти док ме слушаше мене, ја тебе не те прекида. Е, сега ти мене да не ме прекидаш док ти ја збору цело време.“ Е, па добро, не ти е лако и на тебе, ама па што не пробаш док е она тамо да отидеш на некој бањо? Е, бање са ќе праву ја. Не знам, не ми е до тоа. Да ти кажу право, јас се дома баш убаво осеќам. Да? Па да. Абе, пробуемо со женичко некако да го освежимо брак, да го вратимо на здрави ноге. Еве, почнамо и да искачамо понекој пат. У, тоа е убаво, браво. Браво, убава идеја, ама како идеја, не ли ти е бе досадно што разговарате толку години заедно? Е, па гледај сега што разговарамо. Еве, задњи пат она изрази желју. И мене ми интересно, ти кажу право, ја викам, ако кажи што е желја, она вика, ја би сакала да биде како први пат, кад смо се запознале. И кад сте искачале? И кад смо искачале. Прв ноќ. И бидна ли како прв пат? Бидна? Хе, после биоскоп. Ја тој одма одведо куде татко и куде мајко. А овце не ми ги спомнуј, молим ти се. Никако. Нервирам се. А овце? Па одма после тој. Не, не, ја га греши, да, требаше преска овце. Па тате бре, не уму да га кажу. Ретки су што не уму да га кажам. Мојата, ама, мојата само она. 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 Ја, да. Па добро, не збори само она. Ми е срце сломила. Договори смо се. И нема га па нега. Не. Па нега. Чекај, чекај. И нема га па нега. На ја нане и глупоќа и слепоќа. Па има ново куде мене да ти кажа, што има ново по дома? А, да, да. Прашај ме, може сакам да ти кажам. Ај. Па добро дека жала жена, ќе остане еден месец, па после ќе си се врати, што си толку тужен? Што бе, не отсели и забрани, убаво рече човек. И деца бре не слуша вич, баце комшо. Баце комшо. Баце комшо.